не се санкционира говорот на омраза во медиумите. Иако говорот на омраза е кривично дело, досега неофицијално судска завршница имале само две дела. Употребата на говорот на омраза е опасна појава за едно општество и дека таа е санкционирана со кривичниот законник во Македонија, кој што следува дури и казна затвор. Според кривичниот законник, јавниот обвинител треба по службена должност да постапува кога станува збор за појава на говор на омраза. Доколку тој не е свесен, треба да му се укаже од страна на граѓанин или организација и во рамките на законот треба да преземе соодветни мерки. На говорот на омраза не се имуни сите медиуми, но најплодно поле за ширење говорот на омраза наоѓа во веб порталите. Особено што порталите не се опфатени со законот за медиуми. Тоа е едната работа. Втората работа е што тамо под секој текст граѓаните оставаат коментари, дали преку социјални мрежи, дали директно пишувајќи коментар на текстот, и тука тоа е позитивната страна е што има се слуша гласот на јавноста, но негативната страна е што тие коментари многу често се полни со говор на омраза. Инаку најзастапени понатамо станува говорот на омраза по етничка основа. Говорот на омраза на етничка линија или на национална кај нас директно предизвикува случај на насилство, на нетрпеливост, да не речам дека и има потенцијал да загрози земјата. Само регулацијата и едукацијата за препознавање и спречување на говорот на омраза се инструментите за спречување на оваа појава, со цел чистење на собствениот двор од страници, текстови и изјави со говор на омраза. ЗНМ со фондацијата Конрад Аденауер во Берово одржа обука за новинари од 6 регионални центри на ЗНМ.